Како се запознавте? Благодарение на мојата работа и на работата на Сара, ја работев тогаш во Тротоар и правев интервју и поставив прашање ако има некогаш опција да бира помеѓу харфа и пеење, што би одбрала? И она ми рече дека нема што да бира. A few moments later, ја ја повредив сетивата и 3 години не свирев и го мразев Димитар до крајот на животот. И до ден денеска е така. Не. Колку време сте заедно? 11 години. Толку е, да, горе-доле. Сега ни е годишница. Кој мења повеќе пелени по дома? Обожаваме да мењаме пелени, обично се тепаме кој да го смени. Што највеќе на свет сака да прави Сара? Да мења пелени, да свири и да компонира. Сара? Да прави онакви шкафчиња од Икеа, да поправа харфи. Абе, нели рече озбилни прво одговори, бе, треба да бидат, шо е ова сега? Кој е скриениот талент на Димитар? Па ја мислам архитекта да будем. Димитар? Да биде градинарка, сака да пресадува цвеќиња и да се грижи за истите. Фала ти на комплиментот. Ако не е музичар, што би била нејзина професија? Па или би била политичар, или би била некој опасен филозоф, ама у некој античко време да седи на плоштад и да пробува да им каже на луѓето за што е смислата на животот.